10 лица го загубиле животот, а 44 се здобиле со тешки повреди. Ова е данокот кој патиштата во Тетовско го зеле во изминатите 9 месеци. Најголем број од несреќите се случиле на улиците во централното градско подрачје и на регионалните патишта од Тетово кон Јажинце и кон Пирог. Како црни денови, во полицискиот извештај се наведуваат среда и петок, а како критичен периодот од 12 до 16 часот. Во деветте месеци од годинава вкупно се регистрирани 620 незгоди, што е за 147 помалку од истиот период лани. Две третини од незгодите биле со материјална штета во вкупна вредност од 24 милиони денари. Неправилното вршење дејствија, неприлагодената брзина, недавањето на првенство на минување се најчестите причини за инцидентите на патиштата. Олеснување во централното градско подрачје возачите добија со изградбата на кружните текови. Во септември годинава на крстосниците имало само една незгода во однос на лани, кога во истиот месец се случиле дури седум. Да внимаваат на поставената сообраќајна сигнализација, да ја намалат брзината на движење, потоа да ги пропуштат сите возила кои што се во прстенот, односно кои што се движат во кружниот тек, па откако ќе се осигураат дека безбедно можат да се вклучат по нив самите и по другите учесници на сообраќајот, безбедно да се вклучат и на дадениот, односно на саканиот краг, истите да се исклучат од сообраќај. За да се превенираат сообраќајките, полицијата и со редовни акциски контроли и укажувања се обидува да ги потсети возачите на внимателно возење и почитување на сообраќајната сигнализација. Во таа насока се и 5877 контроли на возила во деветте месеци од 2012. При тоа, заради немање на соодветни документи или неисправност на возилата, дел од нив се исклучени од сообраќај, а на дел од возачите дадени им се писмени опомени, платни налози, наплата на глоба. Во 23 случаи поднесени се барања за поведување прекршочна постапка.